Ја попречивме изградбата на катната гаража Никофон, за која што знаете дека од предходно имаме одредени судски постапки кои што се уште немаат епилог. Со денешното утврдување на деталните урбанистички планови, Советот на Општина Центар застана, односно коалицијата на СДСМ, застана во одбрана на интересите на граѓаните и со тоа ги стопираме сите оние криминални проекти кои што ВМРО-ДПМН и Никола Груевски ги започнаа.